Подобрување на сообраќајната инфраструктура во општина Пехчево и околните села, проекти за подобрување на животот во руралните средини, уредување на централното градско подрачје и плоштадот во Пехчево се само дел од проектите кои општина Пехчево заедно со градоначалникот Игор Поповски ги спроведува во 2013 година, користејќи средства од општинскиот буџет и средства од донации, односно од националниот буџет. Значи, направивме пристапниот пат од Робо до село Робово, пристапниот пат до село Негрево, асфалтирани комплет, мултинаменското игралиште кај училиштето, во село Чифлик направивме прва фаза на канализацијата во вредност од 5 милиони денари. Во Пехчево во завршна фаза сме во изградбата на централното градско подрачје за уредувањето и плоштадот во Пехчево. Филтер станицата ни се опремени комплетно материјалите, пошто временските услови не дозволи, еве сега во наредната недела материјалите се опремени, ќе биде докомплетирана комплет. Општина Пехчево за 2014 година предвидува реализација на нови проекти во вредност од 900.000 евра. Реновирање на старото училиште во општината, изградба на нови улички и канализациони мрежи во некои од околните села и туристички места во општината се само дел од проектите во програмата на градоначалникот за 2014 година. Училиштето, старото училиште ќе го реновираме во вредност од 9 милиона денари, средства одобрени преку Министерството за образование. Втора фаза канализацијата во село Чифлик, 5 милиона денари инвестиција. Имаме предвидено канализација и водовод на туристичка населба Равна река преку од националниот буџет, преку Министерството за транспорт и врски во вредност од околу 250.000 евра. На индустријската зона, канализација на индустријската зона по Дувово во вредност од 3 милиони денари. Паркот Езерце преку Агенција за рурален развој имаме вкупно 10 милиони денари. Паркот Езерце во вредност од 4 милиони и 200.000 денари. Резервар во село Панчарево, улици во село Робово, Умлена, Негрево, Чифлик и две улици во Панчарево преку Светска банка проектот. Општина Пехчево и во иднина ќе продолжи со успешно спроведување на своите проекти за потребите на граѓаните.